Благодарам, госпоđo председател. Да, кој е заинтересиран може да слуша, кој не, тоа е пратеничко право на сите. Ви благодарам за дадениот збор. На самиот почеток сакам да направиме една мала дигресија и да некои работи вака ги востановиме онака како што е реалност. Прво, ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија се опозиција во овој момент. Социјалдемократите со нивната коалиција се власт. Ако така ги поставиме дискусиите од тука, на крајот, после 10-дневната расправа тука и општиот претрес и расправата по амандманите и после 5 дена расправа на пленарна седница, ќе дојдеме до заклучоци, односно до идеи како да го подобриме генерално буџетот на Република Македонија во конкретниот случај ребалансот на буџет и како да ја поставиме контурите за изработка на нов ребаланс или нов буџет за до година. Ако држиме празни политички говори и ако само одиме на дискредитација и тоа што било во минатото, на крајот нема да извлечеме поука. Моје длабоко убедување е дека граѓаните очекуваат од социјалдемократите да кажат што планираат во иднина, кои се нивните мерки и на кој начин треба да го подобрат животот, она што беше ветување во предизборната кампања. Јас се извинувам, меѓутоа ова е моја перцепција и сакав на почеток да ја кажам. Госпоđo заменик министер за финансии, ве поздравувам. Со сета почит кон вас, меѓутоа денес очекував дека министерот за финансии ќе биде присутен на оваа седница на Комисијата за финансирање и на, да речам, овој прв скроен ребаланс на буџет, бидејќи сепак тој е нов, ова му е прво, да речам, огнено крштевање, што би рекле, и добро би било да се соочи со аргументите и со фактите и од страна на опозицијата за да извлече одредени поуки доколку сака. Меѓутоа, министерот од негови причини одлучи, можеби има и обврски, се оградувам, одлучи денес да не биде тука и да не изигнорира во ред. Вие сте тука, се надевам дека со вас ќе имаме можност малку да подебатираме на одредени работи. Не е добро да не игнорирате. Вчера министерот воопшто не ни одговараше, нешто на председателката и одговори, меѓутоа добро е да имаме една интеракција и едно заедничко општење пред се во интерес на граѓаните и на јавност. Сега, спремајќи се за денешната дискусија, искрен да бидам, се спремав на одговор на поставените тези и поглавја што ги постави министерот во неговото образложение на ребалансот на буџет. Имаше 4 или 5, ако не грешам, и сакав да одговорам на сите тие и во понатамошниот текст ќе одговорам. Прво сакам да дадам едно мое размислување или видување каков е овој ребаланс на буџет. За жал, со овој ребаланс на буџет, како што го постави министерот Тевдовски, не дојдоа до израз неговите, како да кажам, лични квалитети, неговите стручни квалитети, неговата визија за иднината на Република Македонија. Јас лично очекував дека човекот ќе даде некој нов правец, некој нов тек на движење на македонската економија, дека одредени параметри драстично ќе ги измени, барем така беше најавувано во минатото, но за жал или за среќа сега, кој како сака да процени, со овој ребаланс на буџет, со вака поставените контури, со вака поставените макроекономски параметри, министерот призна дека политиките на ВМРО ДПМН во делот на водењето на економијата во Република Македонија во минатото биле исправни, дека давале резултат, дека давале раст на бруто домашниот производ, дека немало расипничко трошење како што претходно се зборуваше, дека се подобрила сликата рак-раната во делот на невработеноста. Имаме историски најниско ниво на невработеност. Дека имало ќар ефект од она што сме се труделе да привлечеме странски директни инвестиции. Дека тие допринеле за нови технологии во ведување, нови стручни квалификации на работната сила, дека екстремно се зголемил извозот од Република Македонија, дополнително извоз на производи со додадена дополнителна вредност, дека научна фантастика биле одредени земји со кои што денес имаме суфицит во трговската размена, дека тој извоз допринесол и како да се одржи стабилен бруто домашниот производ или општо кажано развојот на македонската економија во услови кога 3 години наназад имаме исклучително тешка политичка криза. И не држи фактот, всушност, како да кажам, некој колега претходно спомна, лицемерно е, да, лицемерно е да се каже дека заради политичката криза растот на македонската економија во изминатиот квартал бил 0%.
Па добро, како растот за 2016 година беше над 2,45%, нели имавме и тогаш политичка криза? Се сеќавате дека неколку пати се најавуваа избори, 3 пати, дека законски пречки имаше во реализација на зацртаните проекти и инвестиции. Зошто тоа не го спомне некој од оваа говорница? Па имавме пак проектиран раст, онолку колку што го предвидовме. Имавме понизок буџетски дефицит од оној што беше предвиден. Па нели буџетскиот дефицит е разлика од приходната и расходната страна? И нели со него се покажува дали владата работи домаќински или работи расипнички? Значи, со ова што го говорат сега сите пратеници на Социјалдемократскиот сојуз се демантираат во своите изјави што ги зборувале во минатото. Ама буквално за се. И коректно беше, барем така да се почне, ви благодариме, сте имале грешки во минатото, ама сте поставиле здрава основа, фундамент, на која што основа ние понатака ќе се надоградуваме. И дај Боже да имате успешни економски политики, промени и така натаму во даночна сфера, во не знам, да намалите буџетскиот дефицит, да намалите јавниот долг, ама од ова што ни го нудите денес како ребаланс, искрен да бидам, не гледам ништо. Та нели се жалевте на нас за 3-4 години дека Република Македонија има фантастично висок буџет кој што е напумпан, сега колегата Васко Ковачевски за жал не е тука, истото го спомна, дека буџетот бил напумпан фантастично, не знам 3 милиарди и така натаму. Па нели ни го предлагате истиот ребаланс на буџет? Приходната и расходната страна ги намалувате за 1,5%. На кого му зборувате и кој ве слуша? Фантастично бил висок буџетот, ваму ни го давате истиот ребалансиран буџет. Па зошто ако сте крателе само на непродуктивни трошења на стоки, услуги, на луксус, како што зборувате и така натаму, не го намаливте буџетскиот дефицит? Зошто тој во апсолутен износ повторно е 302 милиони евра? Зошто не го намаливте? Дали некој на министерот Тевдоски го спречи да речи дека нема да биде 2,9 или 3% или во апсолутен износ да биде ист буџетскиот дефицит, со ова кастрење на расходната страна ќе го намалиме на, не знам, 250 милиони. Го тераше ли некој? На крајот сите постулати, сите макроекономски параметри ги пресликавте и признавте успешните политики на ВМРО ДПМН. Ајде да видиме во иднина со новиот буџет дали ќе направите некакви драстични измени. Меѓутоа, со овој буџет, ништо. Ви зборувам со аргументи, со факти, не зборувам со политички јазик, како да кажам, со празни тези и флоскули. Значи, ви зборувам со дадени бројки. И дополнително, повторно имате грешка. Значи, луѓето што малку се занимаваат со економија, одредени работи ги знаат. Може би математичка грешка вие. Или сакате да ни продадете, не знам, некаква финта, некаква алхемија. Меѓутоа, нема можност, нема шанси на проектиран дефицит на 2,9% раст на бруто домашен производ, кој што го намалувате на 2,2%, да биде дефицитот повторно ист 2,9% или 302 милиони евра. Значи, математички нема шанси теоретски. На што го базирате тоа? Ево, некој од колегите се подсмева. Многу ме интересира на што се темели тој буџетски дефицит. Кажете ми. Кажете ми колка вие, ја знам што е поентата. Ево се, номинален раст на бруто домашен производ. Колку го предвидовте номиналниот раст? Може ли да ми кажете? Може некој да ми каже колку е предвиден индикаторот дефлатор, поврзан со инфлацијата? Ако ја видиме дека инфлацијата е иста и во овој ребаланс, горе-долу под 1%. Може да ми кажете како тие бројки ги измисливте? Овдека имате грешка, дефинитивно. Значи, јас ве убедувам, ево од овде давам збор, тука ќе бидеме живи, здрави, најверојатно, за следниот ребаланс кој што ќе мора да го направите, бидејќи овој добро не го скроивте. Имате утка во главните параметри макроекономски. За средниот ребаланс имате дефицит од 3,5%. Ви гарантирам, значи. И нема да го остварите овој раст на бруто домашен производ. Знаете ли зошто? Бидејќи проста е, како да ви кажам, теоријата. Растот на бруто домашниот производ се темели на неколку параметри.
Значи, се темели на јавната потрошувачка, се темели на личната потрошувачка, се темели на извозот, на создавање на нови добра стоки и услуги, се темели на капиталните инвестиции. Од ова сево во првиве месеци зборувате дека малку ви биле 5 месеци да довршите буџетот. Па тоа е пола година. Ако до сега имало реализација околу 40%, пример на капитални инвестиции, вие имате сосема доволно време, ако сакате да работите, до крај на година да дојдете до процентот од завршната сметка за 2016 година, тоа е 76% реализација на капитални инвестиции. И да го демантирам еден колега од социјалдемократија што тука зборуваше. Економски гледано, секоја реализација над 70% влегува во бројката на успешна реализација. Не е точно дека не е успешна. Дополнително, ако бидеме коректни и кажеме дека таа реализација на капитални инвестиции се остварила во услови кога 3 пати најавувавме избори, кога имавме техничка влада, кога не се знаеше кој во кој правец влечи, кога законски бевме обременети да ги реализираме тие проекти. И сме реализирале 76% од капиталните инвестиции. Воопшто не е мала бројка. И ако сега се зафатите со работа, ако не продолжите да ги блокирате капиталните инвестиции, јас не знам искрено која ви е вас намерата. Месец дена се што дава развој во оваа држава, вие го блокиравте. И месец дена од министрите го слушаме истиот муабет. Ќе се проверува, некој ќе одговара, ова е злоупотреба, абе проверувајте, некој нека одговара, кривично било како ако се утврди. Дајте нека течат проектите. Нема да можете да го реализирате она што го имате проектирано до крај на година. Па градежништвото ни е локомотивата во македонската економија. Главниот двигател, тој ги влечи по него сите вагони. 32 гранки се врзани со градежништвото. Вие сега го замревте. Сите проекти анблок ги блокиравте. Овде се смееше некој колега, сакам сериозно да зборувам, не е ова тема за смеење. Па не може сите проекти да ги утнале трасите луѓето. Смешни се оправданијата, не знам што планирате. Навистина не знам што планирате. Ама сите генерални, значи круцијални проекти ги имате стопирано. Од автопатишта до експресни патишта, да не ги набројувам, да не го обременувам времето, до железници, до гасовод, се што е капитално го блокиравте во моментов. И до кога планирате вака да го држите? Не ми е јасно. Ова значи дека во моментов илјадници луѓе не одат на работа денеска. Тие луѓе нема да примаат плата, нема да плаќаат социјални доприноси, пензиско, инвалидско, здравствено. Тие луѓе нема кои да си одат дома, вака да ја упростам работава, да потрошат пари, да ја зголемат личната потрошувачка. Македонската економија ќе трпи. Зошто ова го правите, воопшто не ми е јасно. Па повеќе од колку од 40 дена сте на власт, гледате ли дека една јавна набавка немате објавено? Планирате ли да создавате добра? Зборуваме сега за економијата. Знаете ли од кога ќе објавите јавната набавка колку треба додека почне нејзината реализација? Па ќе ви помине годината. Од 2 август ќе се одиме на одмор. Сите ќе дојди септември, последниот квартал помина годината. Како ќе го остварите растот на бруто домашен производ од 2,2%? Ево ве прашувам најпросто. Кога сега имате нула раст и кога во моментов сите, условно речено, можности за движење на македонската економија ги имате затворено. Дополнително странските инвеститори се воздржуваат. Се уште не им е релаксирана ситуацијата. Не знаат дали треба да вложуваат, не треба, изјавите се контрадикторни што ги даваат челниците од новата власт. Од една страна ќе им ги скратиме сите бенефиции, ќе ги изедначиме со нашите предпријатија. Од друга страна гледам вчера вице-премиерот повторно проект за консултанти за развој на бизнис и така натаму. Па нели не чинеа тие проекти, оделе во ветар парите. Па скративте дополнителни средства за промоција на Република Македонија. Како бе луѓе тие трошоци ги ставате во некапитални трошоци, во тековни, во непродуктивни? Па добро, зошто самите си се демантираме себе си? На портал некој локален треба да ја рекламираме Македонија како бизнис дестинација?
како земја во која што има реформи, која што напреднала 60 места во делот на создавање на економски услови за водење бизнис, каде треба да ја рекламираме? Во Дневен вестник, во Република Македонија, ако не во светот? Па луѓе, тие реклами, Македонија е капка во море. Тие реклами донесоа на 2 милиарди и 500 милиони евра странски директни инвестиции во оваа државичка наша. Тие промотори што патуваа надвор, тие ги донесоа овие инвестиции. Па како сакате во гето да се затвориме и некој ќе ни дојде тука? И дополнително тие што се дојдени да и сакатиме? Дека свеќе сме им взеле, дека даноците ќе сме и врателе како што е на другите и така натаму. Јас разбирам дека треба да им се помогне на малите и средни предпријатија, на нашата економија. Меѓутоа, сватете од кој систем излеговме. Излеговме од една договорна економија, излеговме од еден страшен период на транзиција, каде што сите индустријски капацитети беа затворени. 220.000 луѓе кои што реално не беа обучени за да бидат конкурентни на пазарот на работна сила во светот и во Европа, беа на улица. Немавме нови технологии развојни со кои што ќе создаваме производи конкурентни на странскиот пазар. И во такви услови, каде ќе ја движиме македонската економија? Ако не привлечеме нови технологии, странски директни инвестиции, ако не ги обучиме нашите вработени луѓе, ако не правиме производи да подобриме трговскиот биланс и извозот со производи со додадена вредност, што ќе произведуваме? Каде ќе го извезуваме тие блага и добра? И сега и тука правиме дополнително кочница. И каде бе луѓе ние ќе го оствариме тој раст на бруто домашниот производ? Многу ме интересира некој на вистина да ми каже. И како ќе го задржиме тој дефицит? Ајде сега малку околу трошењата, за да не должам многу работата. Ни дадовте ребаланс на буџет, во кој што постојат 4 до 5 ставки кои што ви се круцијални, како да кажам, ударна тупаница, за да овој ребаланс е успешен. Тие се неколку, ќе ги набројам сега. Укинување на радиодифузна такса, прв проект, со кој што ќе се намалат трошоците на граѓаните, во ред. Решавање на проблемот на стечајните работници, кои што останале на улица од периодот на транзиција на предпријатијата со доминантно општествен капитал. Трето, зголемување на минималната плата. И четврто, подобрување на условите за работа или помош на малите и средни предпријатија. И сега, што се случува тука? Ајде да почнеме со ред. Прво, во делот на радиодифузна такса. Во ред, ќе скратите радиодифузната такса. Зад кулисно за цела оваа приказка се крие една друга работа. Она што социјалдемократите жолчно се бореа за слобода на медиуми, за слобода на говор, за независност, транспарентност, вие сега целосно ќе ја партизирате македонската радиотелевизија. Точно е, колега, заради тоа што ако целосно се финансира од буџетот, македонската радиотелевизија ќе биде вака прегрната од новата власт, без разлика која е, дали сте вие или е некој друг. Сакали или не, природно, тие ќе бидат во подредена положба, бидејќи вие, се извинувам, вие ќе им ги давате средствата со кои што ќе обстојуваат. И тоа е факт. И таква работа, ја ви кажа вчера, има во Белорусија и има во Луксембург, ама Луксембург е едно друго уредување и друг систем и луѓето се далеку од нас. Не се. Тоа е една работа. Втора работа, решавање на проблемот на вработените со зголемување на најнискиот доход на 12.000 денари. Оваа мерка ВМРО ДПМН е спроведува во континуитет. 2018 година овие луѓе истите средства 12.000 денари ќе има. Но добро, еве вие се ќе изголемите. Иако не го имаме видено законот, да бидиме реални. На кои работници ова се однесува? Претежно се зборуваше на тие од нископродуктивните гранки, текстилците и кожарската индустрија, ако добро разбрав. Во ред и на овие ВМРО ДПМН со нивните зголемувања на платите 2012 ќе имаше 12.000 денари. Но добро, како мерка, во ред за почит. Ама дали поведовте грижа за некои други работи? Што правиме со луѓето кои што веќе имаат повисока плата од 12.000 денари? Не ли ги ставате во нерамноправна положба со тие на кои што ќе им субвенционирате 70% од рестото, да речеме, или остатокот од платата? Дали сте го размислиле тоа? Прва работа. Дали сте размислиле дека овие средства што тука ги давате на овие вработени, ги земате од некаде на друго место, пак од народот?
Може би овие се 5% за покачување на пензиите на пензионерите. Пример. Или 5% што требаше да им се зголемат за покачување на социјалните придонеси. За стечајните работници, само да ви кажам, предвидено имате по 100 евра да им давате, стечајните работници не се 3000, околу 9000 се. Ова работа треба малку подобро да ја погледнете. И на крајот, полека да привршувам, ако ми дозволите, значи, сето ова што го планирате да го дадете во вашиот ребаланс на буџет чини 14,1 милион евра. За да им биде појасно на граѓаните, сакам само да предочам една работа. Прочитаа колегите, нема да читам, околу 80 милиони евра, 90 ставки на кои што кратите генерално проекти што се од исклучителен интерес на граѓаните на Република Македонија. Но каде зголемувате? И сега ќе ви прочитам. Морам да ви прочитам. Зошто се обидува некој, тому го реков вчера на министерот Тевдоски, да ни подметне лага. Значи, зголемувате на 25 ставки заплати и наемнини. Зошто ова го криете од македонската јавност? Зголемувате 6 милиони и 700 илјади денари Агенција за разузнавање, 4 милиони 200 илјади Комисија за заштита на конкуренција, 1 милион 813 илјади Државна комисија за жалби по јавни набавки, 872 илјади регулаторна комисија, 4 милиони 990 илјади услуги во администрација во влада на Република Македонија. Дополнително Арлија да е вчера 13 луѓе во влада ви се вработаа договорно. Ако не знаете да ви кажам. Та нели че кратевме администрацијата, вчера се вработија луѓе. И ова се све ставки кои чинат 6 Колега, мора да завршувате. Завршувам, да. 6,5 милиони евра пари. Значи, ваму кратите на училишта, на рурален развој и така натаму, ваму ги давате за плати. И што правиме сега од шупливо во празно. 40 вработувања овде в собрание ќе имам. Никој не сака да ја прикаже тие вработувања. Значи, од тој колега, ќе имате реплика, ќе може да се изјасните потоа. Дозволете ми една минута сега. Да почитуваме принцип. Да, го почитувам, ама и репликите беа по 1 сат претходно, па никој не се бунеше. Дозволете ми една реченица, вемо. Значи, да завршам на крајот. Се е во ред, се согласувам дека ова ребаланс на буџет е, дека немате можност да и креирате политиките што би се рекло одново, иако да знаете дека во економијата се е следствено, се е систем на поврзани садови. И буџетот за 2018 нема од нула да го креирате, та не почна времето од ВМРО или од СДС за живот во Македонија. Пак ќе треба да го поставите на некој, како да кажам, темели или фундаменти на кои што се поставени. Ама на крајот ви кажувам, не ја постигнавте целта со ова. Направивте козметички измени, за жал министерот се најде вчера, му кажав, помеѓу чеканото и наковалното, да задоволи партиски интереси за вакви вработувања, а од друга страна некаков шминкерај да направи да задоволи дел од граѓаните за подобро да поминете на локалните избори. Не видовме нешто од него иновација, некаква визија и некаква драстична промена на економијата која што би одела во подобар правец. Благодарам.